Почитувани колеги, здраво! Се надевам дека сте добро. Во пресред на оценувањето на учениците, даде кратки упатства како да креирате тест со помош на Microsoft Teams. За таа цел потребно е да отворите нов пребарувач, нов лист во вашиот пребарувач и да се логирате на вашиот акаунт на Microsoft 365. Со логирањето во Microsoft 365, вие на достапност ја имате алатката на Microsoft Forms. Таа ќе ја пронајдете во овој дел овде, како алатка Forms. Со избирање на Forms, вие може да ги креирате тестовите. На кој начин се прави? Ќе видиме за кратко. Одиме во New Quiz. Во делот New Quiz, во овој овде, се пишува насловот на тестот. А во овој дел се додава опис во смисла на што се однесува тестот, бодовна скала и слично. Делот за додавање прашања е во овој дел овде, Adnio. На располагање немаме многу прашања, избори или типови на прашања. Едно од изборите е повеќе член избор, значи multiple choice, може да биде со еден точен одговор или со повеќе точни одговори. Се пишува премисата на прашањето. Овде се пишуваат понудените одговори, да речеме, одговор 1, одговор 2 и така натаму. Оставиме само во втората понудена. Точните одговори се штиклират на тој начин што се дава, што се избира ова. Correct answer. Може да се додадат уште понудени одговори. Доколку сакаме да има повеќе точни одговори, потребно е да се избери multiple answers и во тој случај ќе може да стиклираме повеќе точни одговори. Доколку сакаме да биде задолжително, избираме required, а во овој дел овде може да избериме shuffle options, односно да се мешаат понудените одговори. Во делот на поени назначуваме колку поени сакаме да носи прашањето, во овој случај 2. А може да се копира истото прашање доколку имаме ист тип на прашање, да не ги поставуваме поставките овде или да се додава ново прашање, тоа е тука. Другиот тип на прашање е со додавање на текст, во тој случај повторно се пишува премисата на прашањето. Во делот Correct Answer потребно е да се поведат повеќе прашања, повеќе одговори во смисла кирилична поддршка, голема мала буква, значи овде би се пишувал точниот одговор. Пример, еве вака. Може да се додаде душеден одговор, значи со голема буква како ученикот напише. Еве ќе запишам со голема буква. Уште еден одговор. Со латинична поддршка. Односно сите варијации кои мислите дека може ученикот да ги напише во однос на одговорот на ова прашање. Доколку сакаме да биде подолг одговорот како параграф, тогаш избираме long answer. Доколку сакаме да биде помал, тогаш одизбираме short answer. Ако избираме long answer, тогаш тоа прашање се проверува рачно, односно се читаат сите едно по едно. Поените се додаваат тука, во делот required се избира прашањето да биде задолжително, за да не го прескокне ученикот. По однос на други типови на прашања, значи, тоа би било се, затоа што другите опции не ни нудат можност за оценување. Во делот Section може да додадеме друга секција, или, например, ако тестот го структурираме по теми, па да биде, да речиме, област 2, чисто да ги разграничиме,
прашањата или ако сакаме да го да правиме тестот пред глумцова таксономија, тогаш прашања со разбирање би биле овде, за да ученикот знае кои се потешки, а кои се полесни прашања. Со разбирање, но сепак останува на вашето, на вашата слобода за креирање на тестот. Сега, ако понатаму одиме повторно со прашањата. Во делот choice може да комбинираме прашање точно-неточно. Значи, овде може премиса на прашање, а овде да биде точно. Овде ќе биде точно, доколку изказот е точен, и неточно, доколку изказот е неточен, додаваме поени и го избираме да биде задолжително. Тоа е поднос на типовите прашања, секако тука имате слобода да правите и комбинирате различни типови на прашања. Во секое време може да го погледнеме како изгледа тестот, односно како изгледаат прашањата кои сме ги задале. Во делот Next не вика Next, затоа што предходно мора да избериме овде нешто, за да може да видиме како ќе биде Next. И ќе биде нормално новиот тип на прашање или секцијата што ја додадовме. Доколку имаме секции воведено, тогаш учениците се движат низ тестот со помош на копчето Next. Други подесувања кои би требало да ги направиме се следните. Тоа се во овој дел овде, во трите точки. Значи, што може да подесиме? Во делот Settings може да избереме веднаш да се појават резултатите или после извесно време, односно ние кога ќе одлучиме, кој ќе може да ја пополнува, да го пополнува тестот. Имаме две опции, секој кој го има овој линк или само луѓето од мојата организација, односно само учениците со Schools Account, при што автоматски им се впишува името и автоматски се штиклира дека можат само еднаш да го пополнуваат тестот. Во делот Options for Responses може да додадеме кога да започне тестот, во колку часот и кога да заврши тестот. Значи, време траењето, да се покажува прогрес бар, односно до каде се учениците со решавањето и на крај можеме да креираме порака за крај, на пример, ви благодарам, вашиот тест е успешно испратен. Тест е успешно испратен. Тоа ќе го добијат учениците кога ќе го изберат копчето Submit. Send email recipient, значи да се испрати имейл на ученикот кога ќе бидат испратени одговорите, односно резултатите од тестот. Тоа би било све во однос на подесувањето за тест. Во делот Share го копираме линкот и го споделуваме со учениците на кои сакаме да го пополнуваат. За Responses, значи во делот Responses во моментот за овој тест нема ниту еден одговорен тест. Значи одговорите ги гледаме во делот Responses. Тука гледаме колку одговориле, дали е отворен или затворен, односно дали завршил тестот, и тука ги избираме испраќањето на резултатите на учениците. Истите можат да ги погледнат на мејлот или да ги погледнат со кликнување на линкот кој го споделивме. Се надевам дека ова видео беше корисно и ќе ви послужи лесно да креирате тест за проверка на знаењето. До некое следно видео, поздрав!